Согласно програма за уредување на градежно земјиште, за 2022 година е предвидена ставка седум детски катчиња и се одвоени средства од 3 милиони денари. Од страна на секторот е наручена проектна документација во јавно претпријатие Куманово План. Истата е во изготвување, така да во најскоро време ќе се распише тендер и ќе се постават нови седум детски катчиња. Локациите кои што согласно програма се предвидени, јас сега ќе ви ги прочитам. Тоа се кај улица Карадачки одреди, кај згради до река Липковка, поточно локалитет Водовод 3, кај Турска пекара, местноста викана Карпош, кај армирано бетонски пропуст, згради кај колонија на улица Благој Илиев Гуне, кај поранешен хотел Куманово и во село Черкези. Тоа се седум локации кои што согласно програма се предвидени. Што би сакала да кажам за овие што се изградени детски катчиња, значи ние досега немавме толку обемен број на детски катчиња, меѓутоа со изградба на овие седум, а се надеваме дека до крајот на годината ќе се изградат уште повеќе вакви катчиња, секако ќе се распише тендер за одржување на ваков тип играчки и би се целосно згрижило нивното нарушување, бидејќи сведоци сме дека најголеми оштетувачи на овие детски катчиња се токму граѓаните. Ова детско катче што е поставено во населба Перо Чичо, не знам во каква состојба е, треба да се провери и доколку постои можност да се исчисти таа депонија или пак истото да се најде место и да биде дислоцирано.